Најпрво сакам да ѝ се заблагодарам на граѓаните кои во изминатиот период, почитувајќи ги одлуките на владата, покажа најпрво високо ниво на одговорност и грижа за собственото здравје, а потоа и поддршка и разбирање за полициските службеници кои има обврска да го контролираат спроведувањето на мерките и одлуките на владата. Изминатиот период во неколку наврати потенцирав, а денес уште еднаш ќе подлечам дека граѓаните се одговорни и генерално ги почитуваат одлуките на владата поврзани со спречување на заразата од COVID-19. Почитувани граѓани, појавата на коронавирусот го изненади целиот свет. Од ова изненадување не бевме поштедени и ние во Министерството за внатрешни работи. Но нашата работа е составена од изненадувања, за жал, најчесто негативни. А наша обврска е секогаш подготвено и решително да одговориме на нив. И во оваа прилика, дозволете ми да констатирам дека Министерството за внатрешни работи успеа брзо да се екипира, реорганизира и веднаш да ги стави на располагање сите свои капацитети во улога на заштита на здравјето на секој поединец и затоа сум бескрајно горд, среќен и задоволен.